Во тек е повикот за поднесување апликација за учество во обуки за побарувани занимања на пазарот на трудот, односно обуки за службеници, книговодители, масери и негователи на стари лица. На повикот може да аплицираат сите регистрирани невработени лица, активни баратели на работа, на возраст до 29 години со цел стекнување дополнителни знаења и вештини кои се побарувани на пазарот на трудот. Во рамките на овој грант има можност да се потпишат 200 договори за дефицитарни занимања, оние кои се побарани на пазарот на трудот, и во рамките на овој проект, значи, се нудат четири, а тоа се обука за сметководител, обука за масер, обука за шминкер и обука за асистент или нега на лица, на стари лица во домашни услови. Обуките ќе се спроведуваат во период од 4 месеци и истите вклучуваат предавања, часови за подготовка на испити за стекнување со сертификат. Секое невработено лице избрано да учествува во обуките ќе потпише договор за учество во обуката за која аплицирал, а трошоците за месечниот надомест за учесниците во обуката се во износ од 6261 денар, со вклучено осигурување во случај на несреќа при работа и персонален данок на доход за секој учесник. Обуката се состои во теориски и во практичен дел и обучувачи се сертифицирани, всушност, обучувачи од страна на Центарот за образование на возрасни и од страна на Министерството за образование и наука. Главната цел на оваа мерка е подобрена перспектива за вработување на младите, согласно потребите на пазарот на трудот, а воедно и намалување на невработеноста кај младите. Инаку, преку оваа мерка на ниво на Македонија во вториот циклус се склучени вкупно 210 договори, од кои 78 се од Пелагонискиот регион.